Расте црната ковид статистика на истокот, но кеска во Штипската болница битката со вирусот ја изгубија Беровец и Штипјанец под 40 години. Беровецот имал 35 години, предходни заболувања и Даунов синдром, а во лоша состојба е донесен во болница. 38-годишниот Штипјанец немал посериозни здравствени проблеми, бил вакциниран, цело време под лекарски надзор, а починал од белодробна емболија. Со клиничка слика на развивање на белодробна тромбоемболија, веднаш беа повикани кардиолог, анестезиолог и беше ординирана терапија во смисло на лекување на таа состојба. Беше постигната стабилизација известна, меѓутоа во попладневните часови пак настапи влошување и за жал заврши со смртен исход. Штипско инфективно е речиси полно, но од раководството на клиничката болница велат и модуларната пак ќе се стави во функција ако продолжи да расте бројот на хоспитализирани. Рековме дека доколку има потреба, ќе правиме и план Б, значи ќе правиме реорганизација во најприм во кадарот, бидејќи за секој план ви е потребно да имате кадар. Доколку се е потреба, ќе правиме реорганизација и на кадарот, а ако има потреба, повторно ќе активираме модуларната болница. Она што загрижува е што се намалува старосната граница и на позитивните од ковид и на оние кои се лекуваат во болница. Според статистиката на Центарот за јавно здравје од позитивните на вирусот, една третина се од 20 до 49 години, а високи 11% отпаѓаат и на млади од 10 до 19. Значи деновиве доаѓаат се повеќе и повеќе пациенти, со секако ние сме регионално одделени и од други градови. Меѓутоа, сето тоа што доаѓа и што е за прием е во исклучително тешка состојба и потреба за кислородна подршка. И тие ги всушност ги хоспитализираме. Сето тоа што е стабилно, што е со пневмонија, меѓутоа што може дома да се лекува, останува со терапија дома, а потоа се јавува на контролен преглед или доколку настапи влошување се јавува за хоспитализација. Во последниве недели расте бројот на позитивниот коронавирусот во целиот источен регион, а освен во Штип пациенти се хоспитализираат и во болницата во Кочани.